Добро вечер. Беше министерка за внатрешни работи од 2006 до 2015 година, најдолго во историјата на независна Македонија како блиска соработничка на тогашниот премиер Никола Груевски. Двајцата беа правосилно судени на казна затвор во ист предмет за набавката на Мерцедесот, познат под името Тенк. Но Груевски побегна, а таа реши докрај да биде достапна за органите на прогонот и институциите. Гордана Јанкуловска на 28 март, пред три дена, направи 2,5 години како е на издржување на 4-годишната затворска казна за Тенк во Идризово. Неодамна судот во Страсбург ги урна надежите на Јанкуловска и уште се думи на апликанти за брзо ослободување. А во меѓувреме, Комисијата за спречување и заштита од дискриминација донесе мислење со кое констатираше дека таа е дискриминирана со неможноста да ги користи законските погодности што им се достапни на затворениците од машки пол. На овие теми вечерва во 360 степени разговараме со Владко Илиевски, адвокат и сопруг на Гордана Јанкуловска. Господин Илиевски, добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер и благодарам за поканата. Поздрав до гледачите. Во каква состојба е вашата сопруга, здравствена и психичка? Реков, од септември 2020 е на издржување на затворската казна во Идризово. За сега е во одлична психофизичка состојба. Тука, барем од тој аспект, не треба да се грижиме. Значи, редовно джогира, чита книги, се храни здраво, достоинствено и стоички ги поднесува сите овие малтретирања и дискриминации. Сеја имаме и црно на бело од Комисијата за заштита и спречување на дискриминација. Колку често имате можност да се гледате? Како семејство? Како семејство, три пати месечно, по еден час прилика. И тоа е све што може да... Може би влегува длабоко во интимната зона и не мора да ми го одговорите. Имате мало дете. Има 4 години. Како се справувате со таа околност? Па како, среќа што мајка ми на своји 75 години тремаше и мораше да упадне и практично таа се пресели кај нас и таа ја игра улогата на мајка. Тука секако морам да ги поздравам и да се заблагодарам на воспитувачките и учителките од градинката кај што иде пред Петар, каде што буквално го прифатија како своје дете и мајки сенс и свест за тоа што му недостига во животот, се обидуваат и тие на еден или на друг начин да му го компензираат тоа со грижата што му ја даваат во градинка, така што се снаоѓаме. Кога велите три пати месечно по еден час, тоа се однесува и на детето? Да, на детето. Да. Може би не е многу познато дека Јанкуловска во Идризово е, ако добро сум ве следал во другите настапи, келија до келија со Катица Јанева. Шефицата на Каршисова, да. Шефицата на обвинителството кое што практично ги поднесе обвиненијата поради кои што едното, нели, веќе заврши, поради кое што Јанкуловска е во затвор, има и други, имаат комуникација меѓу себе? Имаат комуникација, Гордана не е таков тип на човек што, нели, не, практично не е дозволила основната култура, домашното воспитување да не комуницира со било кого, па вклучително и со Катица. Нормално, тие комуникации се од типот за некои дневни потреби, прехрамбрени производи или нешто слично. Значи, нема комуникација во однос на обвиненијата, предметите. Никогаш не разговарале на таа тема? Па, Гордана не би сакала да разговара на таа тема, затоа што, знаете се, по свестум, што и да каже Катица е безпредметно и нема да смени ништо. Еден друг случај беше актуелен деновиве во Идризово, да знаете, со копањето тунел на група затвореници што се обидувале да избегат. Сте разговарале со Јанкуловска за тој случај? Па да, секако е несекојдневен случај. И та, нели, од внатре практично не дозна нешто многу повеќе од тоа што беше проследено по медиумите, меѓутоа секако е несекојдневен случај и загрижувачки е. Меѓутоа, ако имате во предвид дека во последниве 2,5 години таму се смени едно 4 до 5 директори, нема да звучи чудно ово. Има корупција во Идризово? Апсолутно, да. Да. Не, кон Гордана не. Значи, тука одма сакам да кажам, не можеме да се пожалиме на таков однос. Меѓутоа, ова што слушам, што читам, дефинитивно има корупција и тоа прилично.
Да. Реков и во најавата, Комисијата за спречување и заштита од дискриминација неодамна излезе со мислење дека Јанкуловска е дискриминирана затоа што и е невозможено, не изјаи на другите затвореничкиот женски пол да ги користат законските погодности кои што ги имаат затворениците мажи. Станува збор за посети надвор од установа, одмор, работно ангажирање. Така, да. Го сметате тоа за мала ваша правна победа? Па, чисто како морална сатисфакција, да. Ете, дека нашите аргументи биле прифатени и дека тоа што сме го тврделе, сега го имаме и во форма на мислење. Иако од практичен аспект, мислам дека е бескорисно мислењето. Ке ве прашам и зошто така мислите, но како е воопшто возможно да постои овој тип на нееднаквост, нееднаков третман на мажите и жените? Па, знаете како, осудените лица се третират како граѓани од трет, слободно можам да кажам, ги множат со нула, значи никој не се грижи за нивните законски загарантирани права и слично. И со оглед на тоа што станува збор за женскиот дел од осудените лица, значи, каде што реално во изминативе години немало толку многу звучни имења кои што би можеле евентално да го артикулираат соодветно овој проблем, да го изнесат пред надлежните институции и слично, биле оставени так, сами на себе. Дефинитивно тука не си ја завршиле работата нити Народниот правобранител, нити Хелсиншки, нити не знам други организации кои што ете имаат амбиции да ги заштитуваат човековите права, вклучително и правата на осудените лица. Значи, не бил евидентиран тоа како проблем и било оставено да си се на дневна основа да си тече како што е. Е, сега рековте, во практична смисла сметате дека ова нема никакво значење мислењето. Да, нема никакво значење. Иако министерот за правда рече дека тој ќе се заложи релативно брзо ова прашање да биде решено и надминато. Да, па видете, таква изјава имаше и од претходниот директор од управата извршување на санкции, дека во рок од еден месец, а од тогаш помина, мислам, два месеци, дека ќе се реши тоа. Не се реши, од она што го знам е дека си ја префрла топката внатре, значи министерот си ја префрла топката на управата извршување на санкции, управата на министерот. Практично станува збор за два члена од правилникот. Не е тоа кој знае каква интервенција. Јас и самиот уште во септември месец минатата година, кога се обратив до Министерството за правда и доставив и мој предлог како би можело да изгледа интервенцијата во правилникот. Меѓутоа, еве, од септември до сега нема буквално никакво поместување. Ја мислам дека за овакав временски период и уставот ќе го сменевме. Но кога станува збор за еве права некои за осудени лица, нема поместување. Реков на 28 септември 2020 Јанкуловска почнува со издржување на казната, да. Пред 3 дена 2,5 години од тој момент наскоро ќе издржи 2/3 од казната, а тоа отвора простор да се користат други правни можности. Планирате да го направите тоа? Па и сега постојат можности за да се користи, на пример, институцијата условен отпуск, но сметаме дека нема политичка волја за такво нешто, иако нели не би требало да има политичка волја за таков механизам кој што е во надлежност на судот. Кој решава за условниот отпуск? Па има, први се прават одредени анализи во рамките на установата, па потоа формално носи одлука судот кој што ја донел пресудата првостепен, значи основниот кривичен суд, кривичниот совет. Но тука, знаете, имате и ризици. Доколку не ви се прифати тоа барање, не гледам зашо би се прифатил, имајќи ги во предвид сите околности во обштеството, после тоа една година не можете да барате такво нешто, така што постои ризик. Не исклучуваме можноста дека ќе поднесеме такво барање, но ако не постои соодветен амбиент за такво одлучување, мислам дека нема да вроди со плод. Дали кај вас и кај Гордана има чувство на обесправеност? Со оглед на тоа што таа и екс-градоначалникот на Битола, Талевски, се единствените што завршија со ефективни казни затвор. Од предметите на СЈО, да, од поранешните, да речам, функционери на ВМРО-ДПМН. Груевски побегна, Мјалков е затворски турист во Струга,
Само Јанкуловска е во затворот во Идризово и Талевски е во затворот во Прилеп, мислам дека. Да, па, да, тоа чувство на обезправеност практично беше присутно уште во самиот старт на, на судската постапка, каде што Кацарска сакаше по секоја цена да го заврши судењето во најкраток можен рок, каде што таа преудицираше вината на Гордана Јанкуловска и кога изрекуваше пресудата на Никола Груевски и на Ѓоко Поповски, бидејќи се раздвоинели заради бременоста, таа постапка не се одлучија во ист предмет. Кога изрекуваше пресудата за Груевски и за Ѓоко Поповски, таа јавно кажа дека Гордана го поттикнала Ѓоко Поповски. Во самата присуда нивна, во неколку наврати, стоеше исто така таа теза дека Гордана го поттикнала. И сега ние што можеме да очекуваме? Ослободителна пресуда. Значи, нас не беше јасно во самиот старт, уште пред да почне судската постапка, како ќе заврши. Прашање беше само за колку кратко време ќе заврши. Имаше обиди да се одржуваат рочишта во период од 40 до 42 недела од бременост на Гордана Јанкуловска. Среќа се породи ден пред рочиштето, што беше закажано. Та имаше сериозни здравствени последици заради тој нечовечки однос. И да подсетам, значи, ако не се сеќаваат гледачите, дека Комисијата за заштита од дискриминација тогаш утврди дека Гордана е жртва на дискриминаторско однесување, дека е вознемирена, дека е повредена достоинството нејзино, дека е била предмет на понижувачки третман и однос. Така што ние со тоа чувство за на онеправданост, еве, се носиме веќе долги години. А зошто сметате дека еве во овој предмет не е виновна? Јавност имаше можност да слуша, нели, прислушувани разговори во кои што Груевски и Јанкуловска разговараат за тоа како да речам да биде скроен тендерот за набавката на Мерцедесот. Прво, значи, прво и основно, не постои никаква штета во овој предмет, ниту пак противправна имотна корист од било кого стекната. Сите знаеме, правници и кривичари, дека за да постои кривично дело, треба да има штета одредена или некој да стекнал противправна имотна корист. Тука нема такво нешто. Втора работа е што Гордана Јанкуловска апсолутно на ниту еден начин не беше инволвирана во самата постапка за јавни набавки. Значи, нема ставено ни никаков подпис на ништо. За разлика, да речеме, Бујар Османи, каде што имаше против него една постапка, така наречен пациент, ако не се лажам. Но обвинителство го повлече обвинението, бидејќи оцени дека тоа не било негова надлежност, иако ставил подпис на крајната набавка, иако таму имало штета во милионски износ, сметале дека тоа не е негова надлежност. Од друга страна, Гордана Јанкуловска, единствен доказ, бидејќи таа не учествуваше во постапката за јавна набавка, единствен доказ против нејзе беа 8 снимки незаконски прибавени. И тука може многу да се збори за тоа зашто не би смеело да се користат тие снимки како докази. Меѓутоа, да го ставиме тоа на страна, самите снимки како снимки апсолутно на тој начин не беа инкриминирачки за Гордана. Бидејќи самата содржина на разговорите на ништо, со ништо не укажуваше дека таа го поттикнала Ѓоко Поповски. И од тие 8 разговори, само еден разговор беше со Ѓоко Поповски. И еве, доколку имало било каков инкриминирачка содржина во некој тие разговори, ја не сум сигурен дека судијата не би се лишил тоа да го наведе во пресудата. Бидејќи во пресудата од 190 страници нема ниту една реченица во која што ќе се наведе со кое действие Гордана Јанкуловска го поттикнала Ѓоко Поповски и од кој доказ произлегува тоа. Такво нешто не постои. Тоа сум го кажал и во други наврати. Така да, и тоа е, ако, еве сега, може би ќе бидам пристрасен, меѓутоа мислам дека и тоа е еден општ впечаток во јавноста, дека таа неосновано лежи во затвор и дека е предмет на политички прогон. Ние сме сведоци на секојдневни скандалозни јавни набавки со огромни суми на штета, затоа што одредени економски оператори биле привилегирани, да речем, да набават соодветната стока, вклучително и Министерството за внатрешни работи, каде што сведоци сме дека одредена фирма од Куманово е редовен
а патем таа фирма е и спонзор или донатор на, на СДСМ, е редовен снабдувач на, на возила во, во Министерството. Сведоци сме на други, да речем, проблематични јавни набавки за кои што Државниот завод за ревизија редовно известува и може би тоа е единствената институција во држава која што остана со интегритет и, и способност да, да одолее на политичките притисоци. Но нема никаква реакција, знаете, и сега сите институции кои што се надлежни за борба против корупцијата чекаат Американската амбасада да им го реши проблемот и секој дневно сме бомбардирани со информација од типот кога ќе биде листата, колку луѓе се на листата, зашто се само двајца, зашто не се повеќе. Значи, Американска... Да, таа листа, листа нема никакво значење за, за нашите домашни не, работи. Сакам да илустрирам само дека... Да. Секој чекат некој друг да им ја заврши работата, па така и за, и за Страсбур, можеме и да, за тоа ке, да прокоментираме. Да, ќе спорваме за тоа. Сакам да ме прашам, има ли, сте разговарале предпоставам, има ли кајање Кајенкуловска за тоа што сепак таа беше дел од еден систем кој што е, ЕУ го ослови како заробена држава. Таа ќе биде запаметена по своите изјави дека... Често ја користеше таа фраза, се согласно уставот да. И законите, иако подоцна видовме дека не било, нели баш, се согласно уставот и законите. Има ли кајање за тоа што до крај му остана верна соработничка на Груевски, иако од дело да разговорите што ги чувме, може да се заклучи дека била длабоко свесна за тоа што во позадина се случувало? Кајање има дека не си заминала порано од политиката, бидејќи дефинитивно значи, на, на тој труд, на тоа време одвоено за, и за потребите на Министерството, и за партиски потреби, секако дека на, на друга нека работна позиција, многу полагоден, поудобен живот ке имало и со поголеми и финансиски приходи, и со поголема... поголема комоција, поголем рад, да речем. Сега знаете, од денешна гледна точка е многу полесно да се, да се, за, да се заземат некои ставови, меѓутоа тогаш кога сте фактички во машината, кога сте со, со огромни проблеми на дневна основа, кои што се и од финансиски карактер, знаеме дека секогаш буџетот беше на... со проблеми, нели, и од аспект на, на Министерството и, и од сите други институции, и со други безбедностни проблеми, едноставно човек не може да, не може да, може би, да, да согледа целата слика и да се повлече кога е, кога е необходно. Ако сме реални, ако сме искрени, од тие разговори што беа пуштени во, во, во јавноста на тие фамозни пресконференции на Заев, може да се каже дека единствено Гордана Јанкуловска и Зоран Ставрески се гласот на разумот во тие сите муабети што се пуштани. Тој ве прашувам за, за длабоката свесност дека сепак нешто не е во ред, а во исто време сепак да се реши да се остане дел формално од, од тој систем. Да, дефинитивно не требаше да се остане, меѓутоа пак ќе ви кажам, значи некогаш од дрвата не ја гледате шумата, од секојдневните проблеми со кои што се соочувате, од тој жесток ритам на работа, едноставно не можете да, да ги согледате секогаш шубаво, од можеби од поинаква перспектива работи. Во таа смисла може би интересен уште еден аспект. Во дел од прислушуваните разговори слушавме за веќе многу експонираното тефтерче од кое што се бирале судиите, нели, тефтерчето на Гордана Јанкуловска. На крај се испостави дека тоа судство и тие судии сега ја испратија низа во Идризово, помалку абсурдно. Па да, видете, премногу се даде на внимание и се предимензионираше целата работа со тоа тефтерче. Значи, Гордана абсолютно на нито еден начин не одлучувала кој судија да влезе или да, да биде разрешен и слично. Дефинитивно имало такви случаеви на, на суди кои што мислам дека не биле толку партиски определени, колку биле блиски до одредени, да речеме, луѓе кои што имале влијание при изборот. Проблем е што
Тоа ете, така наречено тефтерче, сега се институционализираше преку совет, судскиот совет и Академијата за суди и јавни обвинители и гледаме какви скандалозни избори или неизбори има на суди. Еве, сведоци бевме вчера дека заради одредени партиски недоразбирања не беа избрани ниту еден судија од кривичниот оддел на Врховниот суд. Сега Врховен има само 5 судии кои што се кривичари. Сведоци сме какви кандидати влегоа, стана судија и обвинители од Академијата за суди и јавни обвинители. И мислам дека ситуацијата во обштеството е влошена, впрочем за тоа говорат и бројките за доверба во судството, каде што сега се нели на 3%, ако не се лањам сведени. Да. Ја споменавме веќе одлуката на Страсбур од 16 февруари. Вие сте правниот застапник на сите осуми на апликанти засегнати од таа одлука. Сите вие ги застапувавте во Страсбур. Сега, кога од извесна дистанца ја анализирате таа одлука, дали сметате дека сепак преурането го направивте тоа? Оти да подсетиме за јавноста, тоа што Страсбург го вели во својата одлука, поедноставено е дека вашите апликации, односно апликациите во името на вашите клиенти, биле се недопуштени или недозволени, веќе не знам кој е најсоодветниот правен термин, односно преуранети затоа што требало да ги исцрпите сите домашни правни лекови, а не сте го направиле тоа. Видете, јас се уште тврдам дека не се преуранети од причина што ние не се жалевме на правичност на постапката, туку ние тврдевме дека воопшто не требало да има постапка, бидејќи тие лица беа помилувани. Така што јас сметам дека е неоправдано, неодржливо да вие, вас судот ве тера да ги исцрпите сите правни лекови за да докажете дека воопшто не требало ни да има судење. Тоа е спротивно на сите принципи на економичност, на ефикасност и меѓутоа судот одлучи како што одлучи. Јас мислам дека тука ете и даде судот у Страсбур на владава уште некои 2 години грејс период за да ги заврши сите вие почнати проекти од типот уставни измени и слично, бидејќи сигурен сум дека една одлука на Страсбур во овој период немаше да влие позитивно на тие, да речем, проекти. И мислам дека има тука некакви допирни точки. Сега, вратата таму не ви е затворена. Тоа што Страсбур ви рече, Не е затворена и се повика на тој случај Мамудовски против Република Македонија од 2009-та, велики дека вонредно приспитување на правосилна пресуда пред Врховен суд е ефективен правен лек, кој што вие не сте го искористиле и дека мора да го дотерате до крај процес. Тоа е ефективен правен лек ако вие се жалите на правичноста на постапката. Ние не се жалиме на правичноста на постапката. Ние тврдиме не требало воопшто да има постапка. Дали тогаш не биле добро формулирани апликациите што сте ги поднеле? Не, апликациите беа прилично јасни и прецизни. И тоа што на судот му треба 5 години да одлучи дека се преуранети, сега само по себе кажува дека не се неосновани, затоа што ако беа неосновани, тогаш немаше да чека 5 години да ги одбие. И ако се читат меѓу редови тоа решение од 16 февруари, ако не се лажам, беше, ако се чита меѓу редови, ќе се види дека судот во Страсбур укажува на владата дека тоа до сега што го правила не е добро. Значи, дека премногу рестриктивно се применуваат законите, и тоа само домашните закони, дека треба пошироко да гледа владата и да прибегне кон директна примена на конвенцијата. Судството, не владата. Да, владата е како кореспондент на властите, севкупно се мисли на властите. Да. Инаку, јас лично сметам дека ова решение со насоките што ги има е абсолютно во наша полза, но проблем е што, ете, ќе треба да се почека барем уште една до 2 години за да пак дојде на дневен ред да се одлучува таму. Е, сега, ТЕНК не е таков предмет, бидејќи ТЕНК не е меѓу предметните во кои што Иванов има донесен одлука за помилување, но има други два случаи. Едниот е Титаник и другиот е Таргет Тврдина, во кој што Гордана Јанкуловска е обвинета. Вие
ќе ги терате до крај сега сите правни лекови пред домашното судство, пред повторно да се обратите во Страсбург, па, конкретно за Гордана Николовска? Да, дефинитивно. Значи, тоа е насоката од судот и ние сега не можеме што да... Што се случи со Титани конкретно? Јанкуловска призна вина и доби 2,5 години затвор. Сега се жалите пред апелација за тој предмет. Па, видете, бидејќи си уште се е во фаза на одлучување, не би сакал да излегувам со некои детали, меѓутоа, дефинитивно, тоа што беше разговарано и тоа што беше предложено од страна на јавниот обвинител, не беше испочитувано. Сите, да речем, релевантни стейкхолдери беа информирани. И дека со признавањето вина, еве јас да се обидам, ајде, да дека да треба да се добие условен отпуст, и ако обрнете внимание на условна казна. Да, условна казна. Ако обрнете внимание на самата пресуда, ќе видите дека диспозитивот на решението кажува едно, а потоа образложението на пресудата е напишано на тој начин што пишува дека е досудена условна казна. Значи, очигледно нешто се случило во последен момент за да се преиначи таквата пресуда, која што, согласно која што беше и признаена вината и согласно и барањето на јавниот обвинител да се изречат условни казни. Еве, сега има простор апелација тоа да го коригира, ќе видиме, не знам. Во таргет тврдина предметот беше вратен од апелација на повторно одлучување на прв степен. Таму почнува практично сега повтореното судење. Во првото судење Јанкуловска доби 4 години затвор. Да. Таа е обвинета во делот за уништувањето на опремата. Дека е... помогнала да се уништи опремата на начин што го подпишала решението за формирање на комисија која што требало да направи попис на одредени средства за работа на ВУВК. Тука има еден голем знак прашалник поврзан со застарувањето на кривичните дела за кои што се гонат делот обвинетите. Прашањето е дали ќе се стигне да се истера и првостепената пресуда и постапката по жалби пред апелација пред да застарат дел од овие кривични дела. Што е вашата анализа како адвокат за еден обвинетите? Жал Гордана нема таков ризик за жал кај Гордана за застарување, бидејќи Гордана секогаш ја обвинуваат или најчесто по 353 став 5, каде што застарувањето е за 20 години, така што кај Гордана тоа не може да се случи. Самото обвинение е абсурдно, не знам дали имаме време за тоа да продискутираме, бидејќи фактички тезата на обвинителството е дека Гордана Јанкуловска, како една од најприслушкуваните граѓани и министри, значи за Гордана има официјално известување од обвинителство дека има дека за нези има над 12.000 разговори и преку 130.000 SMS пораки. Значи, и тезата на обвинителството е дека Гордана, како една од најприслушкуваните после Милена Киевски, свесно, со умисла, одлучила да помогне да се уништи опремата преку која опрема била прислушкувана, што ака надвор од здравиот разум. И испаја дека таа е мазохиста која што на собствена штета сака да помогне на некој кој што и го уништија животот, и уништија кариерата. Има многу небулози во тоа обвинение, имаше многу повреди во постапката од страна на судиите. Голем дел од тие повреди беа соодветно адресирани во решението на апелациониот суд, беа дадени солидни упатства и се останува да видиме како основниот суд ќе ги имплементира истите. Полека да привршуваме на едно генерално општо ниво, што е ете да кажем вашата правна стратегија за следните месеци во предметите во кои што е обвинета Јанкуловска? Па, бидете, ние сме задоволни од начинот на кој што беа изнесени во наш прилог доказите кои што беа изведени од наша страна. Исто така, бевме задоволни од сведоците на обвинителството кои што се однесуваа на делот на Гордана Јанкуловска, бидејќи буквално ниту еден од нив
не посочи дека на било кој начин таа се мешала во нивната работа. Зборам за членовите на комисијата која што го извршила пописот. За таргет тврдина сега конкретно зборам. Да, за таргет тврдина. Така што ние сме задоволни од доказите и сега треба да видиме да фокусот да се стави на самото вештачење сметководствено, односно економско, кое што беше катастрофално и практично за тоа и најголеми забелешки имаше апелациониот суд во решението. Во однос на Титаник, принцип немаме многу што да превземеме ние, освен да еве сега на јавната расправа, која што предпоставам дека ќе биде закажена во следниве месец-два, ќе имаме можност уште еднаш да ги акцентираме нашите тези. И нормално да се држиме до насоките кои што ги дава Европскиот суд за човекови права, бидејќи тие насоки се задолжителни и за основниот, и за апелациониот, и за Врховниот суд. Основниот суд, конкретно за таргет тврдина, галантно ги реши на со истата, да речам, терминологија која што и до сега беше користена, дека помилувањата се ништовни, дека председателот немал законско овластување, но дава помилувања. Така што за таргет тврдина, конкретно, судот апсолутно не пристапи кон директна примена на конвенцијата, бидејќи пред да почне самото судење, јас поднесов барање до судот, каде се одлучи по однос на како предходно прашање за тоа дали постои околност која што го исклучува кривичното гонење кај делот обвинетите, а по основ на помилувањето, судот тука не потроши многу време за да со решение на записник, значи на кој што не можеме да поднесеме посебна жалба, го одби тоа. Следно е апелација. Да видиме апелација дали воопшто исто ќе се охрабри да примени директно да примени конвенцијата, бидејќи доколку директно да примени, ние сме сигурни во нашите аргументи дека не може да обстојат овие одлуки за поништување на одлуките за помилување, затоа што се во спротивно со принципот на владење на правото и на правната сигурност. Врховниот суд, искрено не сум сигурен дека практично не сум сигурен дека било кој суд ќе се охрабри да донесе било каква одлука на тој план се до следните избори, затоа што овие предмети се високо политизирани и мислам дека дури кај судиите постои некој вид на самоцензура за да не сакаат да бидат доведени во немилост, може би, доколку одлучат на начин кој што е единствено можен, а тоа е да бидат прифатени помилувањата како валидни. Добро. Благодарам што бевте дел 36. Благодарам за поканата. Следува блок реклами, па нова саботажа. Да се засрамат сите оние кои протестираа гневни поради неразумното трошење, целосната нетранспарентност или беа вознемирени од естетскиот невкус. Скопје 2014 не бил налудничава крими концепција, туку загадочен план, планетарна мистика, која допрва ќе биде откриена. Моабетот беше дека бил откриен гробот на Александар Македонски и дека во одреден момент ќе се обзнани тој факт и дека треба се пренесе преку Триумфалната порта, да пројде низ центарот и да биде внесен во археолошки музеј. Не знам, тоа вие го кажувате, не јас, не знам. Во таков тип установа треба да биде сместен и еден исклучителен транзициски експонат, која е постојана постановка во секоја власт. Сепак, кога ќе згусти уме да се трне од постаментот, глумејќи лековарен полицаец од вицовите. Кога некој постојано го зезнува, а не му, невинка кутринска роса, само досна му текнува. Сега ние не сме наивни да му веруваме на тие, да речеме, приказни што ги презентираше Заев, меѓутоа и од странскиот фактор што разговаравме, Европска унија,
стратешки партнери, дека тој процес е веќе при крај. И после промени во една фаза, вика на 13 јануари, сите одиме во Елисејска палата. Не знам, тоа вие го кажувате, не јас, не знам. Од таков настанк известува само владината новинска агенција, од изразлика од сите други, таа не сечела, не лепела и не монтирала. Тоа што од јавноста се крие, тоа што вообичаено би требало да биде посебен свечен чин, само за да не бидат видени дипломите на децата, жените и останатите роднини. Не е никаков проблем и тоа баш за оние кои треба да учат за честност, за правдина и за доверба, која ја имаат само во тие што ним им се чинат подобни. Информацијата ќе биде лиферувана таква какво што е, без скратување, без никакви други додавки, така да не гледам никаков проблем со тоа што не сме повикале, туку се обраќаме преку МИЕ. Има една слична тајна која вешто се крие и не се лиферува во јавноста, туку се држи во магла. Потребно е барем малку поголемо знаење за да се допре до незината суштина, која патем може да делува разочарувачки за тие што цврсто се уверени во незината отвореност. Изјавата на лидерот на ВМРО-ДПМН и на раководството е во овој парламентарен состав и под вакви услови, не, читајте го обратно тоа, секој интелигентен човек е свати, значи прифатливо е. Не знам, тоа вие го кажувате, не јас, не знам. Кој знае што во сето ова е добро или лошо, особено ако се има предвид дека таа разлика некогаш ги менува границите на очекуваното. Оттаму е невообичаено да му се зема за зло или во случајот меѓу редови, драматично да се бега како ѓаволот темјан од поранешниот шеф, извлекувајќи чудна линија на споредба. Имате анонимус, кој што патем речено има повеќе слики со Груевски од било кој функционер во држава од ВМРО-ДПМН од актуелниве, што станува премиер? Не знам, тоа вие го кажувате, не јас, не знам. И на крајот, за тивериополската драма со родот, полот, рамноправноста, црквата. Таквите организации кои што упатија сериозни навреди пцовки кон Струмичката епархија, очекувам во најмала рака да се извинат на струмичани. Зошто? Ако го видите грбот на Општина Струмица, ќе видите дека на едната страна стои крстот. По истоветувањето на епархијата со сите жители се коси со се, особено со секуларност. Едно е да се биде градоначалник, а друго е да се биде верник. Ама секој со својот крст. Не знам, тоа вие го кажувате, не јас, не знам. Завршуваме. Пријатно до понеделник во 22:20.